Лидерот на ДУИ Али Ахмети бара пописот на населението да не се политизира, бидејќи, како што вели, ја подгрева состојбата меѓу етничките заедници. Додава дека резултатите се тие дека се прифатени и поздравени од релевантните институции. Поче се хапим контесте. Штиптарот до сон, еве ня 200.000 дерин 300.000 нук јан регистру. Македонот поашту. Сърбът поашту, турчит поашту, вечка до бон, не штетин тон до та шандроем на ни арен дебатеш, че аз секунди нук на шпиет, до тък ша дешру да апелю, тек тъ джит партит политике, тмос е политизон, ве тмос e elektrizojnë situatën në mes të etnive. Opozicijskata Alianca za Albancite se osomneži za rezultatit. S1 sila bara da se odstrana so 32.000 građani od vkupnijo broj naselenije vo Severna Makedonija, koji se popišani od administrativni izvori. Ne duhet ti heqim dhe mos i logarisim në registrimin e popullsis këto 132.000 banor të cilët aty janë të registruar në kundërshtim me ligjin. Në mënyrë që deri diku të jemi në shifra të pranueshme për regjistrim. Под председателот на движењето Беза резултатите ги нарече политички пазар меѓу СДСМ и ДУИ. Процесин ndërprerje të regjistrimit dhe pengesa që patën qytetarët, sidomos ata në diaspor, për të regjistruar e hum kredibilitetin dhe besueshmërinë ndaj procesit të regjistrimit popullsisë. Prandaj dyshojmë se ky proces ka kaluar në pazar politik me LSDM-s dhe BDI-s, ashtu si edhe shumë çështje tjera në të kaluara. I opozicionistata VMRO-DPMNE ne gi prifaqa brojketet do operacijata. Popisot e nekompleten i kako takov ne dava celosna slika za populacijata. VMRO-DPMNE so taa cel po prevzimanje na vlasta ke sproveде elektronski popis, koji ke bida celosen. Popisot jednostavno što pokažuva je toa deka se povejke narod si zaminuva, а со лошите политики на власта тоа само ќе се продолжи. Но од СДСМ уверува дека пописот е завршен успешно и додава дека не треба се политизира. Поречиси 20 години државата спроведе успешен попис согласно светските пракси и стандардите на Евростат. Пописот е поздравен и од Европската комисија и од сите релевантни чинители. Ова е успех на државата. Забелешки во однос на резултатите има и од партијата на бошњаците и турците.